Еве, лично цврсто верувам дека ова што го предлагаме е издржано, значи го кажував од аспект едниот тако, да речеме од аспект на колкави се буџетските приходи и можноста да се финансираат тоа што е потребно, јавно здравство, образование, социјала, овде ја подсетам, ние предлагаме да има 25 милиони средства кои што би се насочиле кон социјални трансфери. Мислиме дека Македонија треба да го направи овој чекор. Апсолутно, значи тука сме и да побараме поддршка, но и да слушнеме, значи кои се точно и ставовите на. Дали ќе има отстапки или не? Ја би сакал да ги слушнам. Може ли низ дебатата се? Сега најважно е тука, еве јас дојдов, бидејќи идејата со воведување на праведен данок е да одиме чекор напред во општеството, во градење на едно поправено општество кое што ќе обезбедува повисок стандард за своите граѓани, како што е во просперитетните општества со повисок раст, каде што граѓаните имаат повисок животен стандард, како што е на пример во Америка или во доминантно во Европската унија. Сега Како ќе влијае на бизнисот? Анализа да се направи во организација која што има 15.000 членови во рок од 3 дена е невозможно. Меѓутоа денеска морам да кажам дека ми се јавија неколку стопанственици што направиле анализи за сопствените фирми и ќе ги изнесат податоците на самата седница. Она што вака можам да го слушнам, значи околу 35% ќе биде по однос на одамачувањето на личниот доход, а околу 50% по сите други основи.